Dobro večer, dragi gledači, 29. decembri, vtornik, nova epizoda od Slobodni frlanja so Nikleman, a vo šestata epizoda, vojedno i posledna za 2020, pred novogodišnjo, ni gostuva devojkata, što koga igra košarka dominira, koga kreva tegovi teretanata eksplodira, a koga ke stavi nova slika Instagram krahira, jedna jedinstvena, edina, muša. Mrazi me, a kaj devojka ti su po telefon? Dobro večer. Hvala ti na karata. Se nadam da se spremim duš. Počnemo ga drsko od starta. A milo mi je što si delova sa Slobodni frlanja, kako i site gosti ti imaš čest da šutiraš prva. Vaga spored ova uvodov mi je bilo još dosta spremna. Boga mi je spremna sam. Ne znam ti da li si spremna. Ajde, ideme da vidimo. Dome, ajde. Pobediš i ne možeš da me porazi. Prvo prašanje za Dina. Dina, kaži mi, kada ќе ја прославиш најлудата ног оваа година? У која кафана, па афтер у која диско? Кафана кујна, афтер дневна. Како ги поминува Едина Муса слободните денови во време на пандемија? Слободните денови во време на пандемија, па знам да сготвам нешто, знам да си повежбам по дома, си пуштам филмче, да искочам само пред кош, да си шутирам, да се спремам за слободни фрлањи, да се победам. Веса, 2-2. 2-2. А кажи ми, дали би се пријавила доброволно да примеш вакцина против COVID-19? Јас не би се пријавила, меѓутоа тебе би те пријавила, па после ти да ми кажеш. Ако да, видеш. Спасиш, намерно ме се испарила. Можеме да забележиме на твојот Инстаграм повеќе слики од дружби со твојата внука. Кажи ми, дали ти во блиски днина се гледаш како родител? Во блиски днина дали се гледам како родител? Па се гледам секако дека да. Три деца. Трета среќа. Да. Браво, женска. Има ли некој човек во твојот живот, некој спешал, покрај внука ти, што ти буди насмевка секојдневно кој ќе го видиш? Секако дека да. И ова е за него. Или неа. Висока си скоро 180, па уште на штикли. Дали мислиш дека мажите се плашат да ти приидат? Да. Не само ради тоа. Ако лажам, ќе утне. Седмо прашање. 2017-та бикини фитнес шампион на Македонија. После беше на светско првенство во Франција. Дали моментално тренираш во насока да го повториш тоа искуство? Не, тоа беше еднократно искуство. Се враќам на кошарката и во тренерски води по имена. Осмо прашање. Лани беше во Америка. Работеше кратко како фитнес инструктор. Дали би се вратила таму за да живееш, може би да останеш? Не. Си ја сакам Македонија, тука сум се срекна, така да не би се вратила. Не ми треба ништо друго, точно. За тебе шифте ли, на било кој твој стих, песна кај што ти си се појавил, веќе не постои, не разбираш ли, осум решетки сте решени. Дел си од работнички, од женскиот клуб на работнички, под капа на Амди, твоја татко. До сега само еден одигран натпарар, пораз од Бадал на кој ти не играше. Кажи ми, каква е, дали има мотивација сезонава, која е целта до крај? Мотивација секогаш дека има, целта е да освоиме нели купи првенство. Се надевам дека ќе се вратам на кошаркарските терени и ќе помогнам на својот тим. Со ваков учинок од Слободни, секако дека ќе освојат.
причина, причава причина, сранјава, сакаш... Некако си on and off терените со кошаркава, една сезона играш, па не играш, па долго време настапуваше за репрезентација, сега на Европско не беше во составот. Која е причината за се тоа? Па причината се моите повреди, имав доста операции на колената, се повредувам доста често затоа што во Америка додека играв многу не форсира, така да желбата е секогаш присутна. Идам играм, па се повредувам, се паузирам и се додека можам ќе играм. Така се решава утакмица. Дали се знаеле дека Карл Мелоун е човекот што седи на првото место на вечната листа во погодени слободни фрлања? Со 9787 слободни фрлања погодени. Ми нема спас. Ако давам што 8 од наредните 9, прашам, повеќе уживаш да судиш на жени или мажи? Незгодно прашање ова. Повеќе уживам кога е добар надпревар, значи без разлика дали се мажи или жени, кога е тензично, кога е тесен резултатот, секогаш уживам. Кој е да се биде рапер и судија? Судија по кошарка иначе, за тие што не знаат, а рапер бев, више не сум. И тоа беше све, драги гледачи. 3 од 5 Дина ме победи, ама да си ги дошутнам. Зашто секогаш се смееш пред да шутнеш? Не знам дали си приметил. Па дека сум водител, мислам така дека е правилно. Веројатно, пошто ми иде убаво Ми интересира дали кога трчате вие судиите, ве стегаат панталоните. Какво е ово прашање? Ако ти ги зашила шивачката тесно, ќе те стега. Правам рапер да голта јазик, па затоа ти пред да влезеш на моја порта ти стои пази. Сумен си што не кеш никада не влезеш. Ова епизода на тројката и дадовме ново име. Delta Car Wash 3-point shot. Дина ќе има право на 3 обиди. Првиот обид, ако е успешен, вреди 1500 денари, вториот обид, ако е успешен, вреди 1000 денари, а од трета, ако погоди, вреди 500 денари, да видиме. Втор обид. Беше тоа за предновогодишната епизода. Дина ме победи 9-8, собравме заедно 4400 денари, што е рекорд до сега во слободни фрлања. Дина, ти благодарам што беше мој гостин во слободни фрлања. Со ова да заокружиме оваа полусезона, па продолжуваме од последниот викенд во јануари. Како и на сите гости, до сега ќе им дадеме повели денеска ти спремија нешто спешал од Лапетит. Тука имаме и продукти за здрава исхрана од Моринга, повели и кесичката и слободни фрлања мичката, Дина веќе се облече. Стварно многу убава, ти благодарам за поклоните и хвала ти за убавата дружба. Ова е за тебе, самаски од нашиот тим. Ете во оваа пандемија да имаш некоја фенси маска. Клуб со традиција ќе си ги носам овие за допродавните. Може вака да одјавиме емисијата? Значи, дечки, ова беше тоа, ова беше едина муса во слободни фрлања. Вие гледајте и понатаму и останете со здравје и све најубаво ви посакувам за новата 2021.